Почитувани граѓани и претставници на медиумите, сакаме да информираме за огромен скандал за кој што имаме информација дека се случил на Клиниката за очни болести при Клиничкиот центар во Скопје. Според нашите информации, 15 оперирани пациенти сега се соочуваат со сериозна инфекција на очите. Во име на граѓаните бараме одговор веднаш. Дали е точно дека салите на Клиниката за очни болести се затворени за операции и од кога? Дали причина за прекинот на операции на офталмолошката клиника е инфекцијата што ја добиле 15 пациенти откако биле оперирани? Дали и какви последици ќе имаат луѓето на кои им се инфицирани оперираните очи? Инсистираме на одговор. Што е причината за инфекцијата? Дали причината за инфекцијата е поради несоодветни болнички услови за работа или нешто друго? Информациите што ги имаме упатуваат на тежок скандал со употреба на загаден препарат за очи, со кој што биле третирани оперираните пациенти. Дали употребениот препарат Авастин е причината за тешката инфекција? Бараме граѓаните да ги добијат сите потребни информации во врска со случувањата на Клиниката за очни болести на Клиничкиот центар во Скопје. Ако се откажани закажаните операции, надлежните мора да кажат дали имаат обезбедено алтернативни решенија за итните случаи. Комисијата за здравство на СДСМ будно ги следи сите случувања во здравството, вклучувајќи го и овој најнов скандалозен случај на офталмолошката клиника. Бараме од министерот Никола Тодоров да ги даде одговорите на прашањата, како најодговорен за катастрофалните состојби во здравството, кои што штетно се одразуваат врз здравјето на граѓаните. Благодарам.